Сончевата есен брои последни денови. Од понеделник чадор и јакна, синоптичарите најавуваат дожд. До крајот на неделата ќе преовладува стабилно и суво време, со посвежи утри и услови за утринска магла, информира дежурниот синоптичар Марија Цветановска Атанасова за М-нет телевизија. Температурите преку ден ќе останат речиси непроменети, па викендов ќе помине во пријатно есенско време. Но од понеделник попладне облаците и врнежите ќе пристигнат од запад, а веќе во вторник дожд ќе има низ целата држава. Сончевите денови се прикрај, следува нова промена на времето. Значи, до крајот на неделата не очекува стабилно и суво време, со постудени утра и услови за утринска магла по одделни котлини. Дневните температури ќе бидат без значителна промена. Па веќе од понеделник, од попладневните часови, во западниот дел на Македонија, во вторник веќе и во цела Македонија, не очекува повторно дожд. Иако од понеделник целата држава ќе биде зафатена со нестабилно време, пропратена со дожд, сепак синоптичарот Цветановска Атанасова потенцираше дека драстичен пад на температурите нема да има. Па температурите ќе бидат во просекот за овој период од годината. Драстичен пад на температурите не се очекува. На ваквите променливи временски услови, особено лекарите апелираат до децата, хронично болните лица и најповеќе повозрасните да внимаваат, редовно да ја примат својата терапија, да внесуваат доволно течности, се со цел да не дојде до несакани последици. Потенцираат доколку имаат било какви промени да ги посетат матичните лекари. Инаку и индексот на квалитетот на воздухот денес изнесува 52-ро ниво слабо. Воздухот достигна високо ниво на загадување и е штетен за здравјето кај чувствителните групи. Од надлежните институции апелираат граѓаните да го намалат времето поминато надвор, ако чувствуваат симптоми како што се отежнато дишење или иритација на грлото.